най-големата политическа партия, која што е сочинува владата, най-големата политическа партија на албанците во Република Македонија, која што е коалиционен партнер во владата, най-големата опозициона политическа партија, во случајов тоа е ВМРО-ДПМН, и най-големата опозициона партија на албанците во Република Македонија, да седнеме, да разговараме отворено од самиот почеток на сите оние отворени прашања кои што му предходат на формирањето на новиот состав на Државната изборна комисија, па дури потоа да дискутираме за формирањето на новиот состав на Државната изборна комисија. Се надевам дека ќе преовладува разумот, се надевам дека ќе преовладува мудроста во редовите на владата и во најскоро време председателот на владата ќе организира ваква средба на која што ќе можеме отворено дискутираме на начинот на кој што ќе биде избран составот на Државната изборна комисија. Ви благодарам. Колку не се случи тоа, господин Лицковски, кои ќе бидат потезите на ВМРО-ДПМНЕ? Ова прашање ќе треба да му го поставите на председателот на владата, господинот Зоран Заев, а зините чекори на ВМРО-ДПМНЕ, јавноста благовремено ќе биде информирана. Ви благодарам. ВМРО-ДПМН е принципијална партија и ВМРО-ДПМН останува на истите оние ставови кои што ги имаше и во март месец и сега во јули месец и ќе ги има и понатаму, дека целиот овој процес треба да се гледа како заокружена целина, на кој што му предходеше првата етапа, тоа беа сите оние реформски закони кои што ВМРО-ДПМН враќајќи се во парламентот ги поддржа со двотретинско мнозинство. Следен чекор беше усвојување на законот за финансирање на политички партии и измените во законот за влада, каде што ќе се регулира концептот на техничката влада по пржинскиот модел. Ние едноставно бараме да добиеме фер избори. Тоа е суштината која што ВМРО-ДПМН ја бара. Дури потоа, како што тогаш беше договорено, помеѓу владата и опозицијата на тие марто-априлски преговори, доаѓаше на дневен ред формирањето на Државната изборна комисија. Владата со чинот кој што вчера го направи, докаже уште еднашка дека не само што нема демократски капацитет, туку е многу далеку од европските вредности. На овој начин, символ на европските вредности и на ваков начин не се однесува човек кој што повикува на европски вредности. Напротив, се седнува со опозицијата и се договара и се постигнува компромис за барањата кои што ги има опозицијата, а кои што се легитимни и не се повеќе од она што тогашната опозиција ги имаше како барања кога беше опозиција. Благодарам. Не го условуваме, мислам дека тезата за условување е погрешна и не само што е погрешна, него е катастрофална во едни вакви суштински моменти. Напротив, ова однесување кое што го практикува владата и кое што го манифестираше вчера на дело, само го назадува процесот на европеизирање на Македонија, не го напредува процесот на европеизирање на Македонија. Европските принципи и манири се кои ќе се договорат владата и опозицијата за нешто, тоа треба да се испочитува и тоа истото треба да се имплементира. Така што одговорот на ова прашање може би повторно треба да го даде председателот на владата, зошто тоа не се случува. Ви благодарам на сите. Одрози на роковите околу референдумот. Затоа рековме во најскоро време стоиме на располагање председателот на владата да организира лидерска средба во формат кој што го предложивме, кој што нема да надмине повеќе од четворица и нема да се одржи подоцна од понеделник. Тоа беше нашиот апел и тоа е она што ние го побаравме и сега внатре во просторијата, но и еве сега јавно и го сообщуваме на македонската јавност. Ви благодарам.